Сигурни сме дека веќе го направивте летниот распоред, го букиравте вашиот летен одмор, ја направивте омилената плейлиста, го одбравте омилениот костим за капење и полека размислувате која книга ќе ви прави друштво на плажа. Во изборот на книга ќе ви помогнеме со летната топ 5 листа на книгоиздавачки Центар 3. Започнете го летото со една летна романса со подпис на Николас Спарк. Последната песна ја раскажува приказната за девојката по име Рони, која по разводот на незините родители доживува травма и заминува на летување кај незиниот татко. Но, како велат, во секое лошо добро. Рони го запознава Вил. Од тука, оставаме на вас да ја прочитате приказната, раскажана од Спарк, со која овој пат одлучи да ни ги стопли срцата. Јас не сум таква, е лимонада во вид на книга. Авторката, актерка и режисерка на хит серијата Girls, Лина Данам, низ 268 страници го раскажува целиот незин живот, преточен во искуства. На прагот од 30-та година, раскажува за болните врски, за несовршеното тело, психички падови, вистински пријателства, моќта на семејството. За сите дами, ова е вистинско освежување. Книгите секогаш остануваат во мода, а оние кои го следат овој тренд, знаат дека секоја книга има своја посебна приказна, која треба да се прочита. Така и со Покорување на Мишел Улбек, книга кон која треба посериозно да пристапите. Преку Франсуа Оланд, универзитетски професор, ќе нурнете помеѓу кориците на оваа книга. За сите прашања кои што ве измачувале во врска со спротивниот пол, одговор ќе најдете во «Зошто мажите не слушаат, а жените не знаат да читаат мапи» од Алан и Барбара Пис. Оваа книга е напишана врз основа на едно заедничко патување на двајцата автори, а резултатот – шокантен и урнебесно смешен. Откако ќе ја прочитате, некои работи ќе ви бидат појасни. Доколку во вашата имагинација стои Италија како летна дестинација за одмор, а истата е потешко да стане реалност, тогаш ни страниците на лето во Италија, од Девин Макфарлан, барем за момент ќе се најдете таму. Ќе запловите низ љубовната приказна на Оливер Хјустон, љубен во дивата боемка Ана. Сензуален, трогателен роман за уметноста, убавините и животните избори што ги правиме. Сите овие наслови и уште многу други може да ги најдете на летниот фестивал на книга на 3, кој трае до 31 август. Свежите наслови читајте ги на плажа, и тоа со попуст. Сигурни сме дека оние влюбените во книгата, ова лето, во кревет, никогаш нема да си легнат сами.